Здравствените власти пресекоа вакцинираните и прележаните да не добиваат решенија за самоизолација, но лекарите предупредуваат дека не смее да има опуштање. Вакцинираните лица кои имале контакт со позитивен на ковид-19 мора да бидат претпазливи, контактите да ги сведат на минимум и дури и во своите домови да носат маски. А целосно вакцинирани лица кои стапиле во близок контакт со некого кој што имал ковид-19 позитивен, знаат дека е позитивно лице, би требало да се тестираат помеѓу четвртиот и седмиот ден по датумот на нивното изложување, откако се изложени, и секако да носат во меѓувреме соодветна маска за респираторна заштита и да држат дистанца физичка од луѓето. Дека вакцинираните и прележаните сепак може да го пренесуваат вирусот постојано предупредуваат лекарите, а тоа го покажуваат и извештаите на Министерството за здравство, од каде велат дека е голем бројот на невакцинирани граѓани кои се заразиле со ковид-19. Од 6 август до 21 октомври 2021 година, позитивни на ковид-19 биле 42.945 граѓани. Од нив 26% биле целосно вакцинирани, односно 11.253 лица, покажува анализата на Министерството за здравство, од каде што појаснуваат дека за вакцинирани се сметаат лицата кои се вакцинирани со две дози и поминале најмалку 14 дена од примање на втора доза вакцина. Според статистиката за изминатиов период, 74% од позитивните на ковид-19 не биле вакцинирани. Процентот на хоспитализирани лица кои се невакцинирани изнесува 76%, додека само 24% од сите моментално хоспитализирани пациенти се целосно вакцинирани. Анализата покажува дека смртноста кај вакцинираните е драстично помала. Во период од 6 август до 2 октомври годинава, на територија на државата од ковид-19 починале 1506 лица, од кои 1246 пациенти не биле вакцинирани. Само 260, односно 17%, примиле вакцина.